Доколку одморот го планиравте за месецот кој следи, тогаш вие сте во право и нема да погрешите. Жешко, сончево и топло време прогнозираат метеоролозите за месец јули. Во текот на целиот месец температурите ќе бидат високи, времето ќе биде сончево и топло. Дожд и освежување ќе имаме само во првата недела од месецот. Температурите во просек ќе достигнуваат до 35-тиот степен. Топло, сончево и суво време се очекува и во август. Кога температурите се високи, се апелира до граѓаните да ги почитуваат општите препораки, да се заштитат од директна сончева изложеност, да избегнуваат престој на отворено во периодот од 11 до 17 часот, да носат светла и лесна облека. При директна изложеност на сонце се препорачува носење и заштитни очила и капа. Препораката од Комисијата за следење на состојбата и ефектите од високите температури при Министерството за здравство е во текот на екстремно топли денови граѓаните да останат во затворени простории, пред се климатизирани, а при неопходен престој на отворен простор во овој период да се најде можност за почести одмори под сенка. На хронично болните лица им се препорачува редовно земање на пропишаната терапија. Се препорачува конзумирање лесна храна и течности, а посебно да се внимава при подготовката и конзумирање на храната, како и да се избегнуваат термички необработени производи и внимателно да се конзумира сладолед и разни кремови. Потребно е внесување поголемо количество течности, најдобро вода за пиење, а да се избегнуваат алкохолните пијалоци. При влегување во возило се препорачува возилото одреден период да се проветри.